Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници соопшти дека новинарите од утрински весник Дневник и Вест ќе го зголемат штрајкот од 4 на 6 работни часа. Во претходните денови, наместо разговор за решавање на проблемите, се засилија притисоците врз медиумските работници со телефонски јавување и закани со отпуштање и казнување, велат новинарите. Тимот специјалното јавно обвинителство влегло и во телевизијата Канал 5. Обвинителството не открива што истражува во телевизијата и каква документација побарале, бидејќи постапката била тајна. Дел од медиумите пишува дека СЈО го истражува финансиското работење на медиумската куќа. Во петокот СЈО исто така влезе и во Медија Принт Македонија, каде исто така ја чешлаше документацијата. За прв пат по 6 години во некој дел на светот и официјално е прогласена општа глад. Во Јужен Судан, според бројките на властите на Обединетите нации, околу 100.000 луѓе се соочуваат со гладување, а милион се предпоставува дека ќе го доживеат истото ако не се работи на проблемот. Според Светската програма за храна, повеќе од 40% од популацијата на Судан има итна потреба од храна.